Благодарам, претседателе. Навистина, повеќе не се ни потребни ни зборови, бидејќи и со претходниот и со овој амандман владата покажува дека апсолутно нема никаков слух, нема никаква концепција за развојот на спортот, за зачувување на младите во државата, бидејќи не верувам дека некој го видел за што се работи со овој амандман, се предлага изградба на прекрасна мултифункционална спортска сала на местото од старата Соколана, која се наоѓа во центарот на градот, а со години веќе ја изел забот на времето. Тука настапуваат пингпонгарските клубови Младост и Младост 64, кои еден од нив е и шампион на Република Македонија во пингпонг. Тука има многу рекреативци, многу гимнастичари низ годините кои постигнуваат завидни успеси, иако тренираат, работат во една дотраена сала, каде што оставена на забот на времето, но оваа власт гледаме дека апсолутно нема слух за ништо, освен кога се работи за донесување на закони кои ќе значат што повеќе пари ставање во приватни сопствени џебови. Благодарам.